Добар ден. Дали директорот на УБК, Сашо Мјалков, во соработка со братучедот премиер Никола Груевски, го држи во заложништво целото стопанство во Република Македонија? Дали преку субвенции, тендери, концесии, назначување свој луѓе на клучни позиции во Македонија водат успешни бизниси само фирми близки до братучетското стебло на власт? Дали преку казни сите други фирми во Македонија се приморани да соработуваат со фирмите под братучедите Груевски и Мјалков? Дали е тоа тајната на богатењето на фамилијата која што го исцеди и стопанството и граѓаните на Македонија? Еве го неверојатниот успех на фамозната фирма Ексико со корени во швајцарски Лугано и партнерска фирма со менаџерите на бизнисите на Сашо Мјалков во Прага. Во 2011 година оваа фирма ја нема на листата 200 најуспешни фирми во Македонија, што ја прави Евро Бизнис Центарот во Скопје. Фирмата Ексико, која што влегува со акции во Македонија каде што стигнала, а тие фирми од власта на Груевски добиваат милионски тендери, во 2012 година прави неверојатен скок. Ексико не само што влегува на листата на 200 најуспешни фирми во Македонија, Ексико се искачува на високото 29-то место. Што значи овој успех во бројки? Добивката на Ексико пред оданочување само за 2012 година од околу 180 милиони денари или е приближно 3 милиони евра. Само за една година 3 милиони евра добивка за Ексико. Да видиме само 4 други фирми од многобројните во кои што се разгранува фирмата Ексико како акционер или како косопственик. Например, ЗК Пелагонија, Пелагонија Полог, Житолукс, Житовардар. Овие 4 фирми во 2012 година се искачиле на високи места на листата 200 најголеми компании. Вкупниот приход само на овие 4 фирми, само за една година, 2012, е над 4 милиарди денари или 71 милион евра. Да видиме кога Ексико го бележи овој вртоглав пресврт во профитите со кои што се стекнува на посреден или непосреден начин. Периодот се совпаѓа со влегувањето на Ексико во фирмата од Лугано T&MJ Investment на 29.2011 година. Тоа е офшор фирмата во која што фигурираат исти управители со фирмата од Панама Тасига Корп, на која што Мјалков ја продава својата фирма Миртланис. Подсетуваме дека по продажбата на оваа фирма, истата го задржала своето седиште и својот менаџер Горан Гацов. До овој момент, директорот на УБК Мјалков не кажува дали си ја продал фирмата Миртланис сам на себе, со оглед на тоа што има проблем да каже, ако не е така, тогаш треба да каже на кого ја продал фирмата Миртланис и кој е нејзин собственик. Во оваа мрежа без крај, Груевски и Мјалков се должни да ја објаснат на македонската јавност дали од Чешка преку Панама и Лугано се влезени во Македонија? Дали на овој начин преку офшор фирми ги влечат парите од македонското стопанство и македонските граѓани? И дали тие пари завршуваат
во нивни бизниси надвор од Македонија. Погледнете. Ова е луксузен кварт во Прага. Собственик на оваа скапа парцела од 9232 метри квадратни на која што се гради овој луксузен комплекс. Од згради е наводно продадената фирма Миртланис, со која што управува Горан Гацов, менаджер на Сашо Мијалков во неговите бизниси во Чешка. Сега одговорете, премиере Никола Груевски и директоре на УБК Сашо Мијалков. Чешка, Панама, Лугано, Македонија, Чешка. Дали сте сепак тоа вие двајцата и фамилијата, која што според повеќе проценки има извлечено надвор од Македонија милиарда евра пари на граѓаните на Република Македонија?